Продолжуваме со позитивна енергија во Младинскиот културен центар, две дипломски изложби на Мила и на Калиопи. Уживајте! Во Младинскиот културен центар од галеријата блика свежина и позитивна енергија. Силен колорит од сликите на Мила Ивановска и Калиопи Илиевска. Мила се посветува на разговорот со себе си. Големината на незините платна вибрираат со некоја особена топлина, која ве носи некаде на некое друго место. Ова е твојата дипломска работа, една самостојна изложба во Младинскиот културен центар. Кажи ми што е она што сакаш да го изразиш при твоите дела. Вака, јас со моите дела, вака да ви кажам темата со која се занимавам додека се примав мојата дипломска работа, а во оваа изложба, затоа што има додавани слики, каде што се раскажани, каде што е раскажан еден сон. Темата е разговор со мојата душа, моето огледало. Во овие платна што за позади е представен еден мој сон, раскажам преку бојата. Има пруга, значи пруга која ги број станиците на животот, пруга која на секоја станица кога да застанеш, каде да застанеш, ке те однесе на саканото место и до целта каде што си тргнал, додека другиот циклус на слики што се портрети, односно или полупортрети, тие не се вистински, не се постоечки. Тие можам да кажам дека може сум јас, може си ти, може секој да се пронајде во тие портрети, пошто се големи, делуваат малку вистински и нивните очи, кога гледаш длабоко во нив се длабоки, колоритот што ја го ставам во овие дела е многу јак и многу масивен. Може се забележи исто дека контрастот ми е водечката инспирација ствари на делава, затоа што тоа е како кога ќе застанеш сам со себе си пред огледало. Го гледаш твојот лик во оциот на нешто што е постоечко, а е непостоечко, зависи кој како ќе го свати. Видам дури дека не дополнуваш и со поезија твоите дела. Дали твоја поезија? Да, тоа е мој личен текст. Пошто јас во животот сум многу спонтана, ама не и случајна, пошто верувам дека во животот ништо не е случајно. И дозволувам на моменталната инспирација сама да ме води. Има моменти кога можам да пишувам многу, има моменти кога не можам ништо да напишам или ништо да кажам. И сакам да се изразам исто и преку текстот, но негде се чита, негде не. Али има зборови што се јасно изразени, што може да се прочитаат во дела. Прекривено. Се надевам дека твојата позитивна енергија и твојата чувствителност ќе се пренесе и на публиката, затоа што навистина осеќам дека е нешто добро. Да, јас имав за цел, затоа што вие слики се доста променливи. Јас чувствувам дека тие треба вака да бидат наредани, затоа што се по некој тон и некоја се симетрија. Меѓутоа, како поединец, мене ми се случува да ги преместувам и сакам со тоа на публиката да ја дозволам сама да си направи своја некоја се слика, да може сам да си ги реди како што он сака или се чувствува во тој одреден момент. Младата уметница Калиопи пак, со секоја слика, ни носи нов лик, ново доживување. Се говори за животот, за радоста, за тагата. Темна и светла страна на еден живот. Инспирација црпев од моите блиски личности. Значи, темата на моите слики е мојата лична легенда, нели, како што и самата изложба ми се вика. Инспирацијата ја црпам од моите драги и блиски личности. Едната слика ми е љубов, едната ми е извидници. Сите оние луѓе што придонеле за да бидам јас. Значи, баш моето лично гледање на тие работи. Работам комбинирана техника, акрил со колаж. Ја избрав техниката, ги избрав овие живи бои, затоа што тие мојот темперамент у ствари тоа. Колажот го одбрав за да бидам малку поблиску до општеството, до ова денес што се случува, до тие сите списанија модни. Исто говорам и за модата, за костимографијата, пошто сметам дека тоа е втора лична карта на секој човек,
она како се облака и како се носи. А сликарството го претставувам, значи го претставувам чувството. Гледам дека шират позитивна енергија, тоа е убавото, се надевам и за публиката, која ќе може подобро да се чувствува кога ќе излезе од оваа изложба. Дали ги бираш позитивните моменти во твојот живот, за да можеш да го изразиш токму вакви дел? Е, па вака, значи, ја потиснувам некоја болка што стои некаде длабоко во мене, значи, и ги презентирам само убавите моменти и сакам да покажам дека е убаво све и дека сите бои, сите приказни што ме носат, да ги гледаме убавите позитивно. На сите слики кај мене има темна и светла страна. Темната страна е она скриеното нешто, тајното во мене што го чувствувам, а светлата страна е каде тоа да го потиснувам и каде го ширам спрема луѓето да видат дека е позитивно и енергично и све. На што мислиш понатаму да се посветиш? Дали мислиш да истражуваш и да експериментираш во сликарството? Не го напуштам колажот, значи дефинитивно. Мислам дека таму сум се препознала, не го напуштам, кидам до крај. Мода и сликарство, заедно тие три, значи немам конкретно. Здравје, ќе видиме шо и како ќе испадне понатака. Значи, до тоа ќе се придржувам, ќе работам на тоа и пак ќе кажам дека од мене одлично ќе искача, значи вака не е нешто некоја одредена тема. Си се занимавала со мода нешто, си правила? Не, јас сум сликарство со насока моден дизајн и за тоа малку може би повеќе давам удел, и така ја сваќам и модата дека е втора лична карта на себе си, дека не е само случајно било што. Мислам дека би бил поубав светот ако би носеле сите шарени облики во секој случај. Јасно, ептен. Значи, многу позитивно и многу не да се скриеш, туку да гледаш напред во иднината само со нешто позитивно. Изложбава ја посветувам на мојата сестра, која е главна инспирација за све ова. И тоа, тоа имам да кажам.